Од денес во Штип во функција е ставен уште еден забавен парк, овој пат во делот на градот познат како реон Пролет. Дечињата ќе имаат можност и најмладите генерации да го користат овој забавен парк, затоа што во него има можност да се играат познатите игри кои што најмладите ги практикуваат, како што се Не лути се човече, лего, шах, Икс точка и други забавни игри кои што овој пат ќе имаат можност најмладите генерации да ги практикуваат на отворено во еден прекрасен амбиент. Паркот, изјави Јорданов, има и друга димензија. Овој забавен парк има инклузивен карактер, затоа што одредени содржини, одредени игри се овозможени да се практикуваат за лица со одреден хендикеп, така да задоволство ми е што како локална самоуправа создадовме ваква содржина. 2,5 милиони денари од буџетот на општина Штип беа одвоени за да се направи овој забавен парк во Порта Пролет. Ме радува фактот што има многу насмеани детски лица и сум сигурен дека ќе биде искористен и дека, еве, убавите денови, сончеви денови, овде навистина ќе има многу дечиња и многу млади луѓе кои што ќе се забавуваат на отворено. За децата, новото забавно катче е и ново возбудување. Многу убаво. Дали си играш тука? Игра. И ќе си играш? Да. Многу убаво и ќе си играм тука.